Охридски газда преку фискален апарат прикажал промет од 875 евра, а во каса имал 2200 евра. Кафеанџија сторнирал 4127 сметки кои не ги зеле граѓаните, со вредност од над 16.000 евра. Неиздавањето фискални сметки и сомнителното сторнирање на сметките се најчестите злоупотреби кои ги открила Управата за јавни приходи во последните контроли во периодот од 19 април до 22 мај годинава. Состојбата е алармантна, бидејќи тоа е еден вид затајување на данок, предупреди директорката на УЈП Сања Лукареска. Можеби некој пат навистина да е тоа реалност со тие сторни сметки, меѓутоа одредени факти и анализи кои што се правени укажуваат на тоа дека нешто не чини. Секоја сторна сметка представува дека станува збор за неевидентиран промет, односно, пак ќе кажам, скриен данок. Да, се случува некој пат да се згреши, меѓутоа, како што е оваа бројка овдека, чисто се сомневам дека станува збор за грешка. Инаку, фискалната сметка која нема да ја земе граѓанинот е ризична, зашто може да биде сторнирана и врз основа на тоа се прави еден вид на затајување на данок. Алармот со голем број на сторни фискални сметки се уклучил кога УЈП детектирала континуирано дневно сторнирање по над 130 фискални, со вкупен дневен промет од над 40.000 денари. Вкупно во март и април кај 144 најчесто помали даночни обврзници утврдени се 5097 сторни сметки. Од контролираните 311 објекти, мобилните екипи на УЈП откриле неправилности во работењето кај 108 објекти низ целата држава. Од почетокот на годинава, пак од контролирани 3086 објекти, констатирани се неправилности во работењето кај 362 објекти.